Денеска мирно на Гевгелиската железничка станица. Немаше мигранти. Утрово над Гевгелиското небо беа очигледни полицијски хеликоптери кои будно ја следат состојбата во градот. Воопшто не само денеска. Во Гевгелие неделава е зголемено присуството на полицијски службеници што се обидуваат да го одржат редот на железничката станица и во градот. Околу 1000 од нив денеска беа во меѓузоната. Збунети се прашуваа зошто не ги пуштаат да поминат кон Гевгелија. We don't want to stay in their country. We want to cross away through Europe. Не сакаме да останеме во вашата држава, само сакаме да поминеме за да одиме во европските земји. Не знаеме зошто не блокираат. Овде сме во моментов без храна, млеко за децата, без прифатилишта. Овде има луѓе кои чекаат по 2 дена и не е праведно да останат овде како животни. It's unfair, it's unjust to stay here like animals. And what we have to do, I don't know now. Што треба да направиме не знам ниту јас. Овде сме 2 дена без храна, вода и облека. Не знаеме каде ќе спиеме и затоа не знам ниту јас што сега ќе правиме. Грција ни помогна да стигнеме до овде, но овде пак не пуштаат да поминеме. Ние нема да останеме во Македонија. Ние треба да излеземе за да стигнеме до Германија или било каде. Се жалат дека нема ниту една меѓународна организација која и не застанува позади нив и не ги штити нивните права. Велат дека овде се третираат како животни. Не можеме да се вратиме назад во нашата земја. Не можеме да останеме ниту овде. Ние сакаме само да заминеме. Сакаме да преговараме. Никој не сака да преговара со нас. Ниту од Обединетите нации, ниту од Црвениот крст, ниту пак од некоја друга хуманитарна организација со која би преговарале за нашата судбина. Полициските службеници остануваат и понатаму, како во меѓузоната, така и во градот. Наскоро на полицијата ќе се придружи и македонската армија, која покрај на границата кон Грција и Србија ќе го обезбедува и коридор 10.